Мислам дека апсолутно е погрешна интерпретацијата дека владата или новото парламентарно мнозинство ќе прави реизбор на судии. Тоа е во спротивност со препораките на Европската комисија или пак на телата на Советот на Европа и во спротивност на политиките на новото парламентарно мнозинство и на владата, туку напротив ќе се зголеми улогата на судскиот совет во дефинирање на постапките за избор или пак дисциплинирање на судиите. Дури една од мерките кој што е предвидена во планот 369 е анулирање на законот за верификација на факти за дисциплинирање на судиите, бидејќи тоа го сметаме како начин или инструмент за притисок, туку зголемување на улогата на судскиот совет во тој дел. Така да нема да има генерален реизбор на судии, туку воспоставување на систем со цел квалитетен избор на судии кои што ќе бидат независни и непристрасни во својата функција.